Добар ден на сите присутни. Бидејќи имаме кворум, можеме да започнеме со комисијата. Врз основа на член 47 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисија за спорт, млади и рекреација на Советот на Општина Битола за ден 26.4.2023 година, среда, денес, значи, со почеток во 13 часот, со предлог на следниот дневен ред. Прва и единствена точка на дневен ред, јавен повик за доделување на финансиски средства од буџетот на Општина Битола за спортски клубови, здруженија и индивидуални спортисти. Претставник од Општина е Гордана, ќе ни образложи точката. Гордана, повели. Добар ден, претседателе, добар ден на сите присутни. Согласно програмата за активности во областа на спортот и младите за Општина Битола за 2023 година, во активности на јавен повик имаме дека Општина Битола ќе ги поддржува активностите на спортските клубови и здруженија кои што се регистрирани на подрачјето на Општина Битола, како и поддршка за индивидуалните спортисти. Објавувањето на јавниот повик за доделување на финансиски средства од буџетот на Општина Битола ќе биде објавен на општинската веб страна. Во прилог на јавниот повик имаме описен дел каде што ги кажуваме кој има право на учество, услови, потребна документација, како и рок и начин на пријавување. Исто така, за поднесување на апликации потребен е образец за финансиска поддршка, каде што во делот исто има методологија за вреднување на доставените програми и проекти, како и образец извештај за искористените финансиски средства кои што биле доделени во минатата 2022 година. Ви благодарам. Благодарам, Гордана. Прашања, колеги? Може, колега Корлевски. Ме интересира, обично гледаме на социјалните мрежи, има повеќе најави за некои спортски натпревари или случувања кои што ги планираат одредени здруженија. Сега, мислам дека се нови, значи не знам дали, мислам, ќе одат по програмата или можат да учествуваат по повик, обично прашуваат и тие работи, или ќе, бидејќи се нови здруженија, зборам, најверојатно се регистрирани 2023 оваа година, да речеме сега. И не знам дали ќе ги исполнат условите, збораме во тоа федерација или не знам што. Сигурно се регистрирани, апсолутно. Меѓутоа, да, чисто информативно да си знаат и самите што може да очекуваат, оти обично после на нас е викувањата дека не сме сакали или, не знам, не ги поддржуваме јавните настани кои што е, а имаме и дел и ставка и во тоа за масовност на спортот и така натаму. Толку. Претседателе, можам јас да одговорам на ова? Значи, во делот каде што имаме потребна документација, гледате дека опционо е решението за дејност спорт, значи имам ставено дека е опционо, значи доколку има да достави, доколку нема, не е потребно да се достави и сепак одлучувачкиот дел е на Комисијата за спорт. Значи, вие одлучувате. Благодарам. Други прашања? Бидејќи немаме други прашања, ова ќе се гласа, така, Гордана? Точката, исто, значи. Добро. Ја ставам точката, значи, ја... Па најскоро што може. До службите. Утре, заутре, до најскоро што може да се објави, бидејќи мислам дека доцниме оваа година. Така да, најскоро што може да се објави на страната официјалната на општината, па... Одлично, мислам, одговорот најскоро што може, кога ќе има услови, затоа што не зависи од нас. Да, да, да. Како комисија ние само ќе го менуваме. Ние само ќе, да. Ќе разгледуваме барањата, иначе најскоро што може општината, одделот нека го објави јавниот повик, доколку се може. Значи, на дневен ред, единствена точка ставам на гласање, јавен повик за доделување на финансиски средства од буџетот на општина Битола за спортски клубови, здруженија и индивидуални спортисти. Кој е за, ве молам да крени рака. Констатирам дека точката се гласаше со 4 гласа за. Бидејќи исцрпен дневниот ред, комисијата ја завршувам. Благодарам.